Обещаю около 4 сата. Все, что мы все вратащило глад. Има в чувство, дека ќе умру. Але да те прашам нешто, ебеш ли бе ти нешто, а? Марко, стал новил сам. Беше повлечен, никогаш не се дружеше со нас. Слија заради тоа не беше чудо. Може би тоа нас најмногу не сметаше, но се пак. Имаше нешто убаво во него. Чувствувам како да имав направено нешто лошо, а во исто време како да не сум.